Добар ден и од мене. Најнапред сакам да изразам огромна благодарност до мојот колега, министерот Дачич, кој што беше еден од првите министри кои што беа контактирани од моја страна лично и веднаш одговори позитивно на барањето врз основа на принцип на солидарност, како две соседни земји, да ни помогне во делот на гасењето на пожарите. Уште еднаш лично, еве, да ви се заблагодарам, министер, заради тоа што дел од вашите ресурси ги упативте во Македонија да помогнат, кои што максимално професионално ја си ја завршија работата, ни помогнаа луѓето многу, ви благодарам многу за тоа уште еднаш. Заедно со нашите пријатели, министерот за внатрешни од Црна Гора, министерот за внатрешни од Словенија, Министерството од Турција, Министерството од Романија, сите оние кои што помогнаа во гасењето на пожарите во Македонија, огромна благодарност до сите. Навистина ни значи солидарноста која што се покажа во изминатиот период, се покажа дека ЕУ механизмот кој ни стои на располагање е ефикасен, но исто така особено се покажа дека нашата добра соработка, нашите лични контакти кои што ги имаме со нашите пријатели итекако се корисни за ваков тип на соработка, така да мислам дека мораме да продолжиме во иднина на ваков начин, координирано, солидарно да настапуваме, сѐ со цел да овозможуваме подобри услови за нашите граѓани во секој еден сегмент. Денеска сме овде како дел од билатералната дводневна посета на моја кај министерот Дачич. Ќе разговараме за теми кои што се значајни за Македонија и за Србија, ќе разговараме за теми во насока на унапредување на нашата полициска соработка, ќе разговараме за теми кои што се значајни за нашите граѓани и сум сигурен, убеден, а и се радувам на можноста да сето ова го канализираме во насока која што ќе биде додадена вредност во иднина за потребите на нашите граѓани. Денес сме присутни на границата, сѐ со цел да дадеме поддршка и да го особено свртиме вниманието на јавноста во насока на превентивната акција која што е спроведувана од двете тела во Македонија и во Србија под наслов „Вози одморен или вози одморен“. Сметаме дека итекако е значајно да се фокусираме сите во превенција на овие несакани настани кои што секако дека настануваат од аспект на жртви и така натаму, особено ради премореност на возачите, особено во рамки на летните временски периоди. Сите знаеме дека налето имаме поголема раздвиженост, сите знаеме дека имаме поголема фреквенција на возила, така да оваа превентивна акција сметам дека итекако е потребна, сѐ со цел да се намали бројот на жртви кои што го имаме како таков. Ви благодарам многу, уште еднаш му благодарам на министерот Дачич за можноста, еве, да поразговараме за сите теми кои што се од значење за двете пријателски земји, така да убеден сум дека ќе имаме плодна соработка. Благодарам уште еднаш и вам за вниманието.